Во финална фаза е изградбата на спортскиот рекреативен центар Џексон во Штип, информираше на денешната пресконференција градоначалникот на општината Иван Јорданов. Тој посочи дека Штип добива нов современ спортски храм во самиот центар на градот, а како што рече, нешто кое е потребно со години наназад во нашиот град. Морам да потенцирам дека она кое што се планира во деновите и неделите кои следуваат да се заврши во овој спортски храм е практично да се завршат сите сегменти во спортската сала кои се однесуваат на поставување на современа опрема, поставување на едни модерни реквизити кои се предвидени во рамки на спортскиот објект. Ова е спортски храм во кој што ќе се одвиваат најквалитетни натпревари во сите најсилни лиги на кошарка, на одбојка, одлична можност за организирање на настани во боречки спортови, пошто Штип е препознатлив, но и мултифункционална сала која ќе користи за одржување на различни настани, манифестации, концерти, кои за нас како град сигурно дека се неопходни да се случуваат во една сала со ваков капацитет. Вкупниот капацитет на салата е за нешто повеќе од 1300 посетители во еден ист момент, да можат да ги следат натпреварувањата, потенцираше градоначалникот Јорданов. Вкупниот капацитет на салата е нешто повеќе од 1300 посетители во еден исти момент да можат да ги следат натпреварувањата во рамки на спортската сала. Она кое што сакам да го потенцирам е дека очекуваме кон крајот на месец август и официјално да се отвори овој спортски храм и практично да има можност од следната натпреварувачка сезона и од следната календарска сезона во Штип да се одржуваат различни спортски настани, различни спортски манифестации, но и, како што напоменав, и настани, манифестации од сферата на културата, затоа што ова може да биде една одлична концертна сала. Очекувам во деновите кои што следуваат да се завршат со засилена динамика сите предвидени финални фази на бележење на паркетот, поставување на сите елементи во рамки на спортската сала кои се по ФИБА стандарди. Инаку, наредните денови се очекува да се завршат сите предвидени финални фази на бележење на паркетот, поставување на сите елементи во рамки на спортската сала, кои се по ФИБА стандарди.